Интензивно течат градежните активности од реконструкцијата на ученичкиот дом и поранешните работилници кои се дел од регионалниот центар за стручно образование и обука Киро Бурнас. Но освен реконструкција на постоечките, ќе се врши и пренамена на одредени простории за потребите на образовниот процес во државното средно училиште. Откако започнаа градежните работи од февруари годинава, целосно е заменета кровната конструкција на ученичкиот дом и на работилниците, отпочната е замена на фасадата, сменети се прозорците, информира директорката Весна Трајковска, посочувајќи дека е задоволна од начинот на кој што се извршуваат реконструктивните работи. По обновата на помошните објекти со кои располага Киро Бурнас ќе следи реновирање на централниот училиштен објект, а потоа и модернизација на училиштето и наставниот процес со комплетно нова опрема. Училиштето ќе почне да се реновира во јуни месец, значи кога учениците ќе отидат на летен распуст. Тогаш ќе почне да се реконструира и оваа зграда. Можам да кажам дека до тогаш, значи додека да почне училиштето, централната зграда да се реновира, во просторијата на ученичкиот дом и околината ќе добиеме еден сосема нов лик, затоа што е предвидено не само да се уреди објекти, туку ќе се уредат и целокупно партерно, значи ќе има и места за паркинг и мал двор и летникова, значи предвидено е стварно тој дел да биде комплетно уреден. Паралелно со градежните активности, континуирано течат и обуките за усовршување на наставниците за понатамошно успешно функционирање на регионалниот центар за стручно образование и обука. Постојано нашите професори одат на обуки, бидејќи да поминеме во регионален центар не значи само да направиме една нова зграда, туку пред се да ги едуцираме и да ги усовршиме нашите наставници да можат и соодветно да си ја вршат работата. Преминување во регионален центар не е баш толку лесно, па да кажеме ние од денес сме регионален центар и готово. Значи за ова е еден долг период кој додека да навистина почнеме да работиме како регионален центар, од искуства што ги црпеме не од соседните, значи во соседни држави немаме некој ваков пример, ама еве од Латвија ни доаѓаат, од Швајцарија, од Литванија, значи преку нивни искуства, самиот период на транзиција, на преминување од обично државно училиште, од обично училиште, да речем средно стручно, во регионален центар мора да помине од еден период, барем 4-5 години, па да речеме дека еве од овој момент работиме како регионален центар. Значи, постојано тековно одат наставниците на обука. На обуката ја изведуваме овде во Куманово, со локалните предпријатија, секој во рамки на својата струка, значи обуките се врз основа на професионален план за развој на наставниците, што го имаат изготвено по струки. Првенствено се дава предимство на овие две струки за кои што ние и планираме да бидеме регионален центар, а тоа се од земјоделско-ветеринарната и од хемиско-технолошката струка. Во Киро Бурнас како регионален центар ќе се изведува и обука на возрастни, преквалификација, доквалификација, валидација на веќе стекнато знаење. Инаку предвидено е реконструкцијата да заврши за 17 месеци.